Во Албанија во недела избори. За прв пат и Македонската алијанса има свои кандидати за парламентот. Денеска во Пустец го има завршниот митинг. Во недела на гласачкото ливче заокружите го вашето македонско сонце, им порача Идман Темелко на гласачите. Сандре Темелковски. Македонците треба да искористат својата историска шанса за прв пат да гласаат за национална партија на македонците во Албанија. На парламентарните избори на 28 јуни во недела, Македонска алијанса во сите 12 изборни единици во Албанија ќе настапи со парламентарни листи, составени само од македонци. Ова беше истакнато на завршниот митинг што точно во 12 часот напладне се одржа во селото Пустец, иницијалната каписта за формирање на националната партија на македонците во Албанија. Овдека започна македонштината, овдека добивме прв градоначелник од македонска партија, овдека треба да извојуваме и првата парламентарна победа. Во понеделник ќе славиме, истакна на митингот пред 2000 македонци председателот на Македонска алијанса Идман Темелко. Во недела на избирачките листи ќе видите разни знаци. Заокружете го вашето сонце, сонцето на македонците, на нивната иднина, рече Темелковски. За значењето на овие избори, за нивното историско значење, зборува и председателите на општинските одбори на партиите од Тирана, Елбасан, Голо Брдо, Гора и Билишта. Прекрасно беше чувството денеска во Пустец да се биде македонец.